Успесите на поранешниот борач на кочански Спартак Столе Ефтимов продолжуваат и на меѓународен план. На Балканското првенство за борачи до 15 години, кадети и јуниори, што од 30 септември до 6 октомври се одржува во градот Панагюриште во соседна Бугарија, Ефтимов го освои второто место во јуниорска конкуренција во категоријата до 92 килограми. Според информациите, конкуренцијата во неговата категорија била силна, а Ефтимов во првата борба го совладал репрезентативецот на Косово. Во вториот настап бил поуспешен од романскиот претставник. Во полуфиналето нашиот борач се сретнал со репрезентативец на Бугарија и го победил, додека во финалната борба загуби од претставникот на Турција, кој е второ рангиран на светската листа во оваа категорија. Инаку, на Балканското првенство во Бугарија учествуваат 180 борачи од репрезентациите на Србија, Хрватска, Романија, Косово, Грција, Турција, Македонија и домакинот Бугарија.